E dragi moji, evo nas u Pirotu. Iha. Došli smo na naš motoskup. Evo upravo idem gore. I rešio sam da vam snimam put kakav je. E da.
I sve tako da go... Da ti da go, a? Jedno jaje, dva smrta, tri smrta. A jaja po... Thank you.
драги мои, Скопје е завршен. Враќамо се кучи. Еха, видите каков поглед овде има. Толико от дърветя. Би било предобар. Еха. Цел Пирот се види. Кам се чекате вас? Полиција на се чекате. Да се ја питам, веќе ми бил на автопут. Да, јас за тоа ти кам да се чекате, знам какво е. Лечи пут, знам како да руководим.